Пратеникот Зијадин Села е во стабилна состојба и на неврохирургија по тешките повреди на главата и белите дробови. Радмила Шекеринска, повлечењето по коса и дупнатата глава, заврши во ургентниот центар и по интервенцијата е пуштена на домашно лекување. Лидерот на СДСМ Зоран Заев, Дамијан Манчевски, Петраши Легов и други, по повредите на главите се во добра здравствена состојба. Села е еден од 28-те пациенти кои синоќа беа донесени во ургентниот центар, по синокешниот упат на граѓаните во собранието. Господин Села има здобиено, има сериозни повреди. Тој беше примен во одделот за интензивно лекување Карил. Неговата здравствена состојба е стабилна и е вон животна опасност. Од стационираните, значи едниот има отворена фрактура, скрштени се на двете подколеници, кај него е извршена хирурска интервенција на клиника за травматологија. Исто така вториот е со повреда скрштеница на петната коска и кај него е извршена хирурска интервенција. Останатите повредени во главном се со контузиони рани, со лацероконтузни рани кои се изгрижени кај нас. И во градската хирушка болница Свети Наум Охридски, итно, биле донесени 48 повредени, најмногу со нагмеченици по телото. 6 биле хоспитализирани со повреди по главата. Еден пациент завршил со итна операција на петата. Тој се уште е на лекување во болницата. Доминираа повредите на главата, на вратот и во подоцнетните часови од шок бомбите, повреди од шок бомби, значи со посекотини кај пациентите. Сите пациенти се во стабилна општа состојба. Од нив четворица утринава веќе се пуштени на домашно лекување, остануваат двајца кои што очекуваме до крајот на денот исто така да бидат пуштени на домашно лекување. Еден пациент е веќе опериран, се работеше за повреда на ахилова тетива и таа во текот на ноќните часови е згрижена. МВР информира дека вкупниот број на повредени за време на синокешниот напад на собранието е над 100 луѓе. Дел од повредените беа префрлени во градската болница 8 септември и во касарната Ѓорче Петров.